Објект: српски краљ или стара нама. Период: 1926 до 1928 година. Автор: непознат. Материјал и техника: класична тврда градба од тула и малтер. Димензии: ширина 14 метри, должина 14 метри, висина 14 метри. Кратка приказна и опис. По Првата светска војна, градот почнал да се развива и да се здобива со нов лик преку изградбата на станбени и административни објекти. Дел од нив денес се зачувани во централното градско јадро како типични претставници на западноевропското градителство. Една од порепрезентативните градби од тој период е објектот во централниот дел на градот, во кој низ минатото имал различни функции. Во периодот меѓу двете светски војни, објектот бил познат под името Српски краљ и служел како прв бордел во Струмица. По Втората светска војна, објектот е национализиран и се викал Народен магазин. Објектот се наоѓа на агол од улица и се состои од приземје, кат и тавански простори. Аголниот завршеток од објектот е со влез над кој има кула со балкон и кров. Приземјето од фасадите е застаклен излог, а на катот има вертикални издолжени прозори, украсени со флорални елементи. Меѓу катот и поткровјето има нагласен завршен венец, профилиран со флорална декорација. Поткровните простории се со мали кровни прозори. Кровната конструкција е прекршена и прилагодена за користење.